Денеска патрониот празник го одбележа детската градинка Рада Поцева Кавадарци. Свечената манифестација со која се прославија 54 години успешна работа на градинката се одржа во централниот објект Гроздоберче. Се славеше во знакот на младите, а тие преку игра и песна им раскажаа на присутните за деновите поминати во градинка, но и за животот и заложбите на својот патрон. За жената борец која останала запишана во историјата и за чие име, како што рекоа дечињата, ќе се зборува со векови. Детската градинка Рада Поцева е установа која постојано го следи трендот на модерното предучилишно образование, новитетите, но и проширувањето на капацитетот, бројот на згрижените дечиња и листата на оние кои чекаат за упис само потврдуваат за успесите, истакна меѓу другото пред присутните директорката Цанка Добринова. Почитувани присутни, веќе 54 години градинката Рада Поцева успешно ја остварува својата благородна мисија. Им помага на најмладите генерации да го осознаат светот околу себе, да ги научат првите животни поуки за семејството, за љубовта, за меѓусебната почит, за пријателите, за односот кон природата. Ова е, верувајте ми, една голема одговорност за сите нас вработените во градинката, бидејќи од овде младите започнуваат да се градат како личности, од тука ние го трасираме нивниот социјален, емоционален и интелектуален развој. Токму во овој контекст, во овој голем празник би сакала да им го посветам на сите вработени во институцијата, целиот воспитно-згрижувачки кадар кој во изминатите години вложиле многу труд, енергија, љубов и топлина во воспитувањето на овие млади генерации. Со својата посветеност, својата стручност и ентузијазам, вработените во установата повеќе од пет децении ги свртуваат животните патокази во кои децата ги остваруваат животните вештини кои им помагаат да се развијат во здрави, умни и просперитетни личности. Според Добринова, патрониот празник беше одлична можност да се изрази голема благодарност за заложбите на сега веќе пензионираната директорка Снежана Ганчева кон претпријатието Павер Трейд и кон локалната самоуправа и советот, во чие име се обрати Анита Гинова Каракутова. Чест е денес да се обратам пред еден ваков собир, особено на еден ваков убав ден, кога славите патронат, 54 години од постоење на нашата градинка, која што е една од најуспешните, јас би рекла и најуспешна со оглед на условите и бројот на деца кои што успешно ги згрижува во годините, особено во овие неколку години во побрз индустриски развој во општина Кавадарци. И ова е место кај што сите сме почнале и во иднина посакувам, значи, целата градинка, на чело со менаџерскиот тим, со директорката, со вработените, да продолжите да продуцирате уште многу, многу успешни кадри, лојални граѓани на нашата држава. На денешната свеченост почестени со награди беа дечињата, прво наградени на ликовниот конкурс објавен по повод патрониот празник на тема Мојот град. Наградите ги врачи координаторот на проектот, воспитувачот Верица Стафилова, а ги добија Ана Андова и Ѓорѓи Лалков од објект Изворче под менторство на Билјана Ѓорѓиева и Борис Панџов од објект Детелинка под менторство на Кристина Велјковиќ. Со пофалници беа удостоени и Илина Илиева од објект Гроздоберче под менторство на Љупка Илова, како и Ѓорѓи Данаилов и Раде Јанов. Пофалници добија и Цветанка Маркова, Емилија Бошева и Ангела Ѓорѓиева од објект Снежана под менторство на Лидија Горева и Кристина Камчева, од Изворче Јована Гинева и Снежана Ганчева под менторство на Душица Крстиќ и од објект Детелинка Николија Кицева и Јована Ставрова под менторство на Благојка Стаменова. На манифестацијата по повод патрониот празник на детската градинка Рада Поцева и претходеше посетата на спомен бистата во алејата на великаните, пред која се поклонија дечињата од централната градинка, а свежо цвеќе положија претставници на установата на чело со директорката Цанка Добринова.